Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, каде денеска во денешната Очи во очи ќе разговараме за тема која ја разговаравме и пред година и пред две. И многу пати сме ја имале за дискусија токму во изданијата на оваа емисија, со оглед на тоа дека доста голема популација тангираше законот за прекин на бременоста или популарно познат како законот за абортус. Со оглед на тоа дека вчера беше светскиот ден, односно светскиот ден за глобална акција за безбеден и легален пристап до абортусот и беше организирана јавна конференција, односно дебата на која што се споделува искуство и на која што се сумираа резултатите за оние штетните резултати од како е донесен законот за прекин на бременоста. Токму за тоа известуваше колешката Светлана Божиновска, да го погледнеме низиниот прилог во продолжение, па ќе се вратиме во студиото да разговараме со вас. Почнаа да се сумираат штетните резултати од законот за прекин на бременоста кој беше донесен пред две години. Жена на која е било забрането да абортира иако носела плод со аномалии, денеска јавно проговори за својот случај. Вели второстепената комисија која не успеала ниту да ја види и ја запечатила судбината откако не ја дозволила да абортира. Револтирана и од пратениците кои покрај реакциите на јавноста и експертите дадоа зелено светло на законот. Второстепената комисија е составена од три члена доктори, т.е. два доктори и еден социјален работник, што вие воопшто не ги гледате. Кога ќе и за три дена добивате негативен, се разбира, одговор. Јас и ден денеска се прашувам тој социјален работник кого советуваше, пошто со мене не се сретна, дали ги советуваше докторите што треба тама да подпишат. Од невладината хера реагираа дека последниве години има скапи владини кампањи и законски ограничувања кои не само што ја дискриминираат жената, туку и го загрозуваат незиниот живот. Да повикаме до владата, да повикаме до Министерството за здравство, да повикаме и до пратениците во собранието, да ги разгледаат овие препораки кои што ги даде Комитетот за човекови права и веднашка да пристапи кон измена на законот за абортус, веднашка да се сопре со било какво производство и имитување на рекламите кои што се поврзани со промоција на абортусот како против женско право. Професорката Каролина Ристова Астерот, која е еден од креаторите на граѓанската иницијатива за оспорување на законот која беше одбиена од Уставниот суд, реагираше дека владата не само што донела неуставен закон, туку и го рекламира со народни пари. Јасно е дека целиот процес на борба треба да се врати во областа на политиката, имено да се менува законот. Судиката Наташа Габер Дамјановска порача дека е потребно да се направи ревизија на законското решение, бидејќи одредбите кои го ограничуваат правото на жената за личен избор се противуставни. Имаме сплет на одредби кои што може би во овој закон личат од прва рака дека се неутрални, но во суштина нивната комбинација практично представува суптилно ограничување на правото за прекин на бременоста. Иако беа поканети, пратеничките од власта не дојдоа на конференцијата за одбележување на меѓународниот ден за пристап до безбеден и легален абортус. Носењето на законот за прекин на бременоста, кој во 2013-та предизвика масовни протести, министерот Тодоров го бранеше како еден од најлибералните во Европа, со кој ќе се обезбеди поголема заштита на пациентките. Така, тоа е темата за која што ќе разговараме во текот на денешното издание, односно насловена како од невладината хера велат дека законот за абортус, односно законот за прекин на бременоста, иако популарно се знае како закон за абортус, ја дискриминира жената и го загрозува нејзиниот живот во текот на вчерашниот ден, пак се сумираа штетните резултати по зеленото светло за овој закон. 0260-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да го давате вашето мислење. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Да, првгледен сум. Молам? Првгледен сум. Да, прв сте, повелете. Здраво, Огне. Здраво. Преди се да ве поздравам. Благодарам, поздрав и до вас. Вие порано водевте една емисија исто така добра, Бел Црн Бумбар. Ми се чини и ова ја водите добро. Со едно 10-15% така имате некои недостатоци понекогаш во некоја емисија. Добро. Во врска со темава не би навлегувал,
Очито комисиите што расправале, сигурно со меѓународните законники усогласиле, така да ова сега, како да наречам, народна или било каква, што се искажува и јаснува, кога би била таа исто на нивното место, сигурно би го донела истиот закон. Оти опозиција и сега некако мора да реагира, па собира така членство, искочува на улица, го скренува вниманието на народот, кажува нешто за да дојде на власт. Ништо друго, поентата е доваѓање на власт. Да се разбереме факт. Секој сака да дојде на вас, едната да се замине, другата да дојде. Тоа се оди редослед во цел светот така. Така и кај нас. И понатака ќе биде. Така, она опозицијата секогаш ќе биде во право за некој работи. Но би кажала една работа, ќе ми дозволите сега да кажам. Ако е за темата, бидејќи до сега не зборувавте за темата. Не. Зборев за темата. Дозволувате на некој јавувачи да се искажат против позицијата. Мене ќе ми дозволите само 2-3 збора да кажам. Од преска зборувате против опозицијата, а при тоа не зборувате воопшто за темата. Не против опозицијата. Зборам за законот. За законот зборам. Хвала Богу. Видите, ВМРО ДПМН... Дали ме слушате? Да, ве слушам. Зборувајте, ајде. ВМРО ДПМН на наредните избори ќе ги добие. Добро. Но на наредните избори, после овие избори, СДС ќе се распадне на две партии. Едната партија ќе дојде со ВМРО, другата партија ќе се остане на СДС. Добро. Ова запомнете го, ќе биде така. Добро. Ке се слушнеме, можам наредниот пат да ви се офирам кој сум, шо сум. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Да сакавте вие да кажете кој сте и што сте, ќе кажевте и сега, немаше да се криете, а при тоа два пати ве коригирав дека не зборувате за темата и ве замолувам друг пат да не ја злоупотребувате оваа емисија со вашето прво јавување во емисијата, за да не ве прекинувам и при тоа да зборувате за нешто кое што не е поврзано. Тоа што првиот пат мислите дека зборувавте за темата не е точно, бидејќи зборувавте исто така за опозицијата или за позицијата. За кој да е? Ако сакате, зборувајте и за водата што е најдена на Марс вчера. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Нема да зборувам партиски. Ке зборувам за жената како жена, како единка во ово обштество. Жената покри сите обврски што ги има како мажот, плюс е и продуктивна, го создава новиот живот. Меѓутоа треба да и го лесниме тоа на жената, дали ќе создаде нов живот или не. Секоја жена, било да е девојка, било да е мајка, не е важно. Женски род, секде ке има мајчинство во женскиот род, сака да има свој пород. Меѓутоа, ако се докаже дека дека не носи здрав фетус во себе, дека тоа треба да се уништи, ако има недобро социјален живот, ако има недобар, тоа дете треба да се одгледа, да се направи човек, таа е прва која треба да си реши дали ќе го доноси плодот или нема да го доноси плодот. Ја знам многу жени кои што кога доваѓаат на абортус плачат, ама свесни се дека нема друг избор. И доста беше веќе религијиве и сите други да им попуваат на жените. Секоја жена знае, сака да стане мајка. И мислам дека тоа треба да биде воделка во сето ова. Благодарам многу. Ви благодарам и јас за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Дали се слушаме со некој на другата линија кој што ќе се вклучи да коментира по однос на денешната тема, која што е пак иницирана од вчерашното сумирање на штетните резултати кои ги донесе законот за прекин на бременоста. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Да, ве слушам, повелете. Ало. Да, ве слушам, повелете, добар ден. Дали ме слушате? Добро. Ало. Да, ве слушам, повелете. Добар ден, малку ќе измеша нешто. Да, повелете. Слушайте, темата е добра, како секоја тема до сега.
Мене ми се допаѓа. Да е жена дискриминирана, 100% е дискриминирана во овој аспект, а и во многу други аспекти. Така да, за таа тема нема многу повеќе. Што му сакам за оној првиот гледач што... А, не, ве молам, не, не, не. Не, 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 ве молам, значи јас му кажав на првиот гледач што имав да му кажам. Нема зошто вие да му враќате на гледачот, затоа сум јас тука во емисијата. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Мислам дека се разбравме и точно тоа што му го кажував на првиот гледач, ќе ви го повторам и вам. Ниту сме денеска со тема која што се однесува на конкретна политичка партија, ниту пак сме за тема која што се однесува за клинчот помеѓу спротивставените страни на биполаритетот во Република Македонија по однос на политиката. Значи, ве молам, ако сакате да се јавите за емисијата и за темата, зборувајте. Доколку имате нешто друго да кажете, тоа заборавете го и не го кажувајте во оваа емисија денеска конкретно за оваа тема, кога тоа што сакате да го кажете не е врзано со денешното издание. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ве поздравувам. Благодарам, поздрав и до вас. И сакам да кажам дека законот што е донесен од страна на министерот за здравство не го поддржувам. Во право е жената кога рече, ја слушав трибината вчера, дека носела плод со аномалија. Дали треба здрав плод или со аномалија? Затоа е абортусот. Не треба сега вика наталитетот вика расте. Колку расте? Повеќе е значи морталитетот. Затоа што во Македонија, јас имам керка, работи во образование, се помалку и помалку ученици имат во прво деление. А тоа е одраз, затоа што луѓето од една страна внимаваат за да, ете, да станат родители, а второто е економската ситуација. И тука владата треба многу нешто да допринесе. Не овие скапи реклами што ги дава таму на телевизија. Па тоа е срамота, бе. Го погодува човекот онаму каде што го боли. Фала многу и пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, убав и среќен ден. Благодарам и вам исто. Повелете. Вака. Јас како, иако немам деца, не сум родител, меѓутоа многу сакам да имам и ја како сите деца, да имам како сите, да имам и ја чедо. Меѓутоа, ако е такво, со таков дефект, не треба да постои тоа дете. Зашто и тоа, и децата ке се мачи, и родителот ке се мачи. А поубаво е да порано луѓето многу стварале потомство и поубаво е било животот. Иако е помизерно било, али со поубав начин на живот се живеело. Сега само трчење за пара, за се. Тоа не е така. И како она ќе ствара потомство, кога трчи тамо, трчи вамо, трчи и детето да го земе, тоа нема тука никаква перспектива. Толку од мене ви благодарам за стопеното време и пријатно. Ви благодарам и јас за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Законот за абортус, не само што е дискриминира жената, туку не можам јас да разберам како може да одлучи некој за собствениот живот, како он ќе си го одреди. Како може закон тако да донесе, тоа не ми е јасно мене. И да му забрана на некој нешто, но против својата воја. Тоа е една работа. А втора работа е, ќе победи точно ВМРО, меѓутоа не е ова ВМРО. Не е ова ВМРО. Благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме следен гледач на линија? Добар ден. Да, добар ден. Ве слушам, повелете. Што би рекал? Ова не е обште политичко прашање. Ево, темата е буквално да се биде или не за жените. Да. И гледате, денеска повеќе мажи се јавихме во вашата емисија. Па до сега, да. Да, повеќе мали се јас меѓу нифет и јас се јавам, нели така? Так, поверете. Мислам дека треба да остапиме просто малку повеќе, меѓутоа, интересна работа. Она господја што се жалеше, нели, што е дала се во прилога таму, кажа, двајца лекари, таму некој социјален работник, обично за судбината на жената во таква ситуација решаваат некој мажи до канцеларија. Па и законот во собранието има 70% се мажи, таму колку 30% се жени и отприлика,
тие донесува таков закон, ама буквално дискриминаторски. Па треба да ги се даде на жената овај сама да се одлучи за својата судбина, штете, посебно таков проблем, а и од други проблеми, а не да одат да бегат во Бугарија, во Романија, така натам да се решаваат проблемот. Мислам дека законот хитно треба да се укине и да се доведе во ред и да се даде, како што си беше и пред тоа, лекарска комисија да се прегледа, се даваш работата ако е за завршување и така натаму. Има и причини, лекарски грешки и така натаму. Да поздравам, убав ден, жените нека се јавуваат. Поздрав, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Една статистика вели дека 77% од оние кои што се против абортусот се мажи, а исто така истата статистика вели дека 100% од нив никогаш нема да забременат. Добар ден, дали се слушаме со некого? Ало. Ве слушам, повелете. Ало. Да, ве слушам, повелете, дали ме слушате? Добар ден. Добар ден. И убав ден. Благодарам и вас исто. Ја проспаќавам во оваа емисија и многу сум заинтересирана баш за оваа тема, многу интересна тема. Повелете. Пред се би сакала само едно прашање да прашам. Ајде. Во која земја ние живееме? Да ви одговорам или ќе продолжите? Не. Социјалата ни е многу, кажи го, слаба. Многу сиромашна. Таа е жената што треба да одлучи дали треба да абортира или не. Заедно со своето семејство. Так. Имаме деца кои што се со Даунов синдром, да кажеме, кои што имаат веќе... Однапред се знае дека тоа дете така ќе биде родено. И сега се прашуваме, има некои родители кои што си ги сакаат тие деца? И тие деца се еден... како да кажам, кој што им е потребно да живеат, имаат право да живеат на овој свет. Али ако е социјалата добра, или јака, и ако државата стои позади таа фамилија, со такво дете, да му овозможи школување, да му овозможи нормален живот, како и за другите деца, тоа дете може многу убаво да живее во овој свет. И затоа верувам дека никогаш абортусот не е баш дека не треба да се изврши во некои случаи, ама и некогаш и самите родители сакаат да си ги раѓаат децата. Так. И затоа оставите а мајката, самата мајка, жена да си одлучи дали треба или не да абортира. Добро. Има тука некои многу под така ситни детали кои што треба многу многу да се обрне внимание. Не е само абортусот да идеме да абортираме и готово. Добро. Благодарам многу. Се најубава. И вам исто. Ви благодарам за јавувањето и убав ден. Дали имаме некој друг на линија? Повелете. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Дозволи ми, молим те, само половина реченица. Во контекст на емисијата, а на темата се префрлам. Прво ти честитам за професионалниот однос кон нас. Мојато размислување не значи дека е виолина на уво на некој. Му се допаѓало или не? Ти ме разбираш? Да, се согласувам, да. И не сакам повеќе да ни коментираат моето размислување. Добро, повелете. Добро. Е, сега, моето размислување на темата е поделено некаде на средината со мало навалување на неизвршување на абортус. Добро. Види зошто. Право на живот, велиме, право на абортус. Ама со самиот абортус го нарушуваш правото на живот. Значи, тоа е езотерично, духовно повеќе прашање, ова и многу е тешко и комплицирано. А од друга страна, страданието не сака да го поднесе едната мајка. Меѓутоа, статистиката вели дека се абортира 90% здрави абортуси, здрави фетуси. Значи, проблемот е многу комплициран. Чедоморство се нарекува во Библијата. Тешки се овие работи, јас не можам да одговорам, не сакам да го одземам правото повеќе на тие што знаат повеќе. Добро. Благодарам. Ви благодарам и за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па овака се, ја покасно се уклучив, меѓутим, да свати што е поентата, што е темата. Конкретно, јас сум против тоа абортусот да абортират жените. А што рече
таа госпожата самите мајки треба да одлучат. Видите, ние имаме мајки во парламентот. Кај беа тие мајки во парламентот која се донесе овој закон? Како куклини седа тамо во парламентот? Слободно можам да кажам како кукли. Значи, ние на, од пратеничките не реагираше дали да се прифати овој закон или да не се прифати. Сега друга страна, па се молчи, па куклите мајки из цела Република Македонија се жалат што понатак. Конкретно, ја зборам како муслиман, во Библијата што спомна овој, во Куранот, не е дозволено абортус. Не е дозволено. Така да, што знам, свано тема за размислување, тема за длабоко размислување, што понатака, како што рече еден дека се абортират здрави деца, па горе-доле тој плод што го дава, сигурно не го дава човек, го дава природата, го дава, значи ако веруваме во Господ, Господ ги дава, и тие што се раѓат со како инвалиди и така натаму, меѓутим не знам, свано тешко е да се онади, меѓутим мене ме нервира Огнен, тоа што реков право, тој ќе останам просто за другите, ме нервира зашто пратеничките апсолутно глас не отворија кога се донесуваше закон. Добро. Благодарам. Ви благодарам и јас за јавувањето. Поздрав до вас. Колешката за оние кои полосно се вклучуваат. Колешката Светлана Божиновска во текот на вчерашниот ден известуваше за јавната расправа која што се имаше од страна на Хера, вели, почнаа да се сумираат штетните резултати од законот за прекин на бременоста кој беше донесен пред 2 години. Жена на која и било забрането да абортира иако носела плод со аномалии, денес вчера практично јавно проговори за својот случај. Вели, второстопената комисија која не успеала ниту да ја види и ја запечатила судбината откако не и дозволила да абортира. Револтирана е и од пратениците кои покрај реакциите на јавно и експертите дадоа зелено светло на законот со кој се ограничуваат правата за одлука на жената. Добар ден. Добар ден. Сум јас на линија. Ве слушам, да, вие сте. Да, благодарам. Повелете. Прво поздрав, огромна прпа тебе се јавувам после 2-3 години кога што ве гледам. Мило ми е. Најумилениот. Па да го поздравите и Еди Најдар Пашич, па и Зекири, најдобрите момчиња во Македонија. Ви благодарам, ке ги поздравиме. Повелете. Јас сум против абортусот. Добро. Против абортусот, ама сум за некој абортус ама пред 45-50 години. Затоа што овие сега што го носат законот, барем да биле абортирани. Да ги нема. А, да, точно смејте се. Али да, не може никој мене да ми одлучи или на мојата сопруга да ја одлучува со закон да ја забранува да абортира. Семејството си го планирам јас. Семејството си го планира жената. А можно е. И такво нешто, некој старлети што има скришни од собствените мажи што бегаат настрана, па тие може да и сакаат да абортираат. А на некој може тоа им одговара. Так. А таквите ги имаме во парламентот. Благодарам, пријатно. Ви благодарам и јас за јавувањето. Некогаш имам дури многу морални и етички дилеми дали станува збор за говор на омраза или за нешто слично како во случајот со одредени фигури дека требало да бидат абортирани. Но добро. Повелете кој ни се јавува. Добро, одиме со следната линија. Добар ден. Дали имаме некој на линија? Повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Сакам да кажам, ајде, дека многу е грев пред Бога да се абортира затоа што тој плод е жив уште во првиот месец. Луѓе тоа, ако се упатени од црковно, мислам, би требало да знаат. Не само да го носи жената гревот, него и мажот го носи, таткото го носи гревот ако жена абортира. Тоа е значи смртен грев. Луѓе има, навистина има рај и пекло, има Господ. И сега тоа е голем грев, тоа е убиство.
дали ќе бидеме во првиот, вториот, петиот или деветиот месец, тоа е убиство. Добро. Као возрастен човек, значи тоа е живо створење. Е, толку од мене, благодарам за ова. Ви благодарам и јас за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија, добар ден? Да, има. Ве слушам, повелете. Па ве сакал да кажам, маку сурово ќе бидам во животинскиот свет, пример, самата мајка, дали е, да речеме, мачка, пучка или било и диве животни, кога некој животинче не го бива, дури завршава како ручек пенезе, а кај луѓето, пример, при вако време на ваква техника напредната и сите тие работи, плюс колку току свеста малку поразвиена, значи не може сега некој да ми сугерира мене дали жената треба да абортира или не. Жената сама треба да се реши за тоа, плюс скрада било ако е некој дефектно дете, само ќе биде проблем само за него, па и плюс и за фамилијата. И не може да решава некој таму конзилиум или било што да го абортира или да не го абортира. Така да сум против таа дискриминација. Мислам, сум за да имате абортус. Нормална ствар, некојаш не ми се свиѓат некои работи кои што се случуваат кај луѓе. Ете, испаднало несакано нешто, се и се десило на девојчето нешто или пасивувано. И сега да не абортира, утре не може да се омажи. Или било кај проблеми имало, разни погледи, дали верски или етички. Така да, сепак сум против тој закон за абортус. Добро. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ало. Ве слушам, повелете. Ало. Да, добар ден. Видите, ова се е окей. Меѓутоа, закон не се носи само од еден агол гледано. Значи, неспорно е дека абортусот е ризик за жената. Меѓутоа, зошто не се проговори малце дека може да се регулира самото носење на нов живот. Значи, тука да има закон. Кај што жената ќе знае дека сака и ќе тој процес ќе се изведе извесно и без ризик да има потреба од абортус или ова. Значи, самото следење од стручни лица. Тоа треба да допринесе да не се зборува само за абортусот и во тој случај да се планира семејството, нели? Ако ние само се зборува во овој дел дека треба да се спречи абортусот, не може една жена нонстоп да раѓа деца без контрола и без ова, само затоа што е оштетен, има ризик дека секако дека има ризик. Меѓутоа, кога ќе се воведе закон кај што жената ќе одлучува кога сака заедно со мажот, секако со сопругот или да биде тоа свесно носење на нов живот, на овој свет, кој ќе биде обезбедено и растот и развој на тоа дете и ќе биде породжот како што треба и ќе се донесе тоа дете со љубов. Добро. Не само тоа, сите деца. Ако се остави само на овој закон дека она не смее да абортира и дека затоа треба и самите лекари, гинеколози, со таа проблематика, да имаат регулатива една фина што и нивке ги, како да кажам, води и на најубав начин ќе го донесат новиот живот на овој свет, без ризик и за сопругата, и за сопругот, и за, конечно, и за друштвото, и за тоа дете што ќе дојде, а не да се зборува само околу дали треба се абортира или не треба се. Добро. Тоа е само еден аспект на гледање на работите. Не се гледаат работите целост. Добро, ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Значи, не го подржувам законот. Некоја жена има право дали ќе роди или нема да роди дете. Значи, многу е лесно да се роди дете. Треба да се размислува и за то дали некој е спремен после тоа да го гледа тоа дете. Како, ако јас, например, не сакам да родам дете, то се рефлектира и на психолошкиот развој. Значи, јас кога нема да го сакам детето, нема да го сакам ни откако ќе го родам. Значи, сите работи, мислам, се произлегува од то дали жената е спремна или не е спремна да роди. И не треба никој да ја кажува, посебно никој што не може и не знае како е да носиш и да родиш дете, да одлучува во нејзино име. Так. И министрите нека раѓаат по не знам колку деца.
Добро. Фала. Министрите мислите на мажите? Да, да, на мажите. Добро. Конкретно, пошто тие ги носат овие закони и одлучуваат во наше име. Добро. Пријатно. Ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Според судијката Наташа Габер Дамјановска, која имаше издвоено мислење кога Уставниот суд ја отфрли иницијативата за успорување на законот, потребно е да се направи ревизија на законското решение, бидејќи одредбите кои го ограничуваат правото на жената за личен избор се противуставни. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Блака, сакам да искоментирам една кампања. Добро. На владата нели за против абортус. Имаше една, ако се сеќавате, со пример дадено, доколку сте мајка на 7 деца и не сте многу сиромашна, доколку не знам има сифилис при тоа, дали би се и бремена сте, дали би се одлучила за абортус. И одговорот беше, ако вашиот одговор е да, што туку губивте бетове. Е, сега, на сетото сам како кампања, јас имам една друга, едно друго прашање. Дали може, например, една ваква реклама да се направи? Доколку сте мајка на едно дете, добро ситуирана, богата, бремена сте со второ, дали би го абортирале? Е, доколку вашиот одговор е не, што туку го родисте Хитлер. Па мислам, ако правиме некоја паралела, да правиме и вака паралела. Добро. Тоа за мене е небулозно и многу глупаво таква кампања да постои вопшто. А дали жената и мајката сака или не сака да абортира, тоа е сосема само нејзино лично право. И никој не може да каже дека е тоа убиство. Добро. Тоа е тотална глупост. Толку. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Една сугестија. Хајде. Да се донесе закон од страна парламентарците, да ни еден човек, тоа семејство, маж или жена, не може да се бира за пратеник, советник, во немала рака ако нема 4 деца. Добре. Тоа што немаме абортуси, пошто имаме 150.000 административци, пута 4 деца, тоа би било е наталитет број 1 во светот. Добро. Тоа би било се? Иначе ова е стварно одлучување на брачните другари. Некој сака да имате 5 деца и 7 деца и 2 деца, меѓутоа, дали може да ги изгледа, дали не може. Во глобала, во просек, сите што имаат добри плати, имате едно дете. Да ги видиме само парламентарците, сите премиери имаат едно или две деца. Председател на државата има едно дете. Зашто има 5-6 носи закон. Так. Сите пратеници, не верувам дека 20 имаат повеќе од две деца. Добро. Благодарам на... Ви благодарам и јас за јавувањето. Пријатно до вас, како до вас, така и до сите останати гледачи кои денеска се вклучија во ова издание. За крај, реагираат и од меѓународните здруженија, според кои националистичките влади во регионот се одговорни за законските мерки кои го ограничуваат правото на жената. Од невладината Хера сметаат дека треба да се донесе нов закон кој целосно ќе го штити достоинството на жената и нејзините репродуктивни слободи и ќе биде изготвен во согласност со стандардите на Светската здравствена организација. Тие побараа укинување на владините кампањи кои ги стигматизираат и се поставуваат дискриминаторски кон жената. Ви благодарам за вниманието и пријатно.